Текстилната и кожарската индустрија се белег за Штип. Во фабриките работат над 7500 работници. Се случува работниците да наидуваат на проблеми при нивното работење, па затоа кандидатот за градоначалник на општина Штип од ВМРО-ДПМНЕ Илчо Захариев ветува дека им стои на располагање на работниците заеднички да ги решаваат проблемите. Истакнува дека неговиот авторитет во целост ќе го вложи за надминување на проблемите на работниците и за остварување на нивните права. Бидејќи секојдневно се појавуваат одредени проблеми во делот на остварувањето на работничките права, сакам да ви порачам, драги работници во текстилната индустрија и драги работници во кожарската индустрија, и тоа да ви порачам дека, бидејќи имаме некои проблеми кои се појавуваат во делот на работното време, работењето во сабота и недела, работењето во државни празници, непочитувањето, да речеме, на должината на работното време, јас со мојот авторитет, како градоначалник, ви стојам на располагање. Одберете ги вашите најдобри работници, кои во секое време, ненајавено, ќе доаѓаат во општината. Мислам дека со мојот авторитет можеме, со заеднички разговори меѓу сопствениците на компаниите, кои ги посебно цениме и почитуваме, и вас, почитувани работници, да ги надминеме сите оние проблеми кои постојат во остварувањето на вашите права. Доколку победи, Захариев ветува дека ќе направи сѐ работниците во Штип да не работат за време на празници, да бидат уредно исплатени доколку работат прекувремено и да го користат секој ден што им следува од одмор.